Да, продолжуваме со разговорот како што е најавено тука во студиото го имаме професорот Тони Нуновски. Нуновски, добро дојдовте во студио 10. Добре најдов, благодарам на поканата. Да почнеме со оно што е најактуелно, еве кажавме и во вестите, тоа е работата околу промената на уставот. Процесот на некој начин може би почна за некој да, за некој не. Тоа е формирањето на таа работна група во рамки на Министерството за правда, во која членуваат експерти и представници на политичките партии, но опозицијата, предводена од најголемата опозицијска партија во МРО-ДПМН, но и останатите како Левица и некои помали партии како Демократски сојуз, например, не делегираа представници во ова работно дело, во оваа група. Според оно што го кажа председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, тоа во овие моменти е депласирано и непотребно во овие моменти. Дали вас ве изненади што опозицијата не учествува во работата на оваа група? Не, воопшто. Значи, веќе неколку години, практично од 2017 година до денес, се оно што прави ВМРО-ДПМН, односно раководството на ВМРО-ДПМН, е спротивно на суштинските македонски национални и државни интереси. Така и во случајот за така наречениот француски предлог. Мислам дека луѓето во Македонија треба конечно да се погледнат себе си во собственото огледало, можеби дури историски, како историски бекграунд, и да сфатат дека политиката е практично реален одраз на она што сте правеле и она што правите, односно она што сте. Најголемиот, ми се чини, суштински еден од главните проблеми зашто Македонија се развиваше во овие 30-ти на години, нели, од станувањето на новата форма на нашата современа држава како, нели, независна и суверена. Мислам дека беше проблемот што е проблем се уште, што луѓето не сакаа да сфатат дека поминало времето, пред 30 години и повеќе, кога Македонија била силна држава, и односно силна република во склоп на многу мокна силна држава, особено на Балканот или во Југоисточна Европа. Значи, ние, односно, нели, многу луѓе живееа и се уште живеат во таа заблуда дека сме ние силна и мокна држава во смисла на реал политички констелации, реал политички одлуки кои што уште повеќе имаат сами по себе некакви регионални консеквенции. Мислам дека ние треба да се соочиме со реалноста дека за овие 30 години не успеавме, односно политичките и економските бизнес елити не успеа да создадат силна, стабилна, функционална, ефективна држава, која што би имала подобри позиции во регионалните или уште повеќе, нели, меѓународните случувања, и која што би имала мог да ги задржи своите суверени национални и државни интереси. Практично, ова што се случи со, ако сакате, и со преспанскиот договор, ние ова што се случи со францускиот предлог, нели, договор, е само одраз на тоа, на нас самите. Одраз на македонската држава. Предлогот е рефлексија на реалните геополитички констелации, на фактите на теренот, што би рекол Карл Билд, кои што се единствена основа за денешната политика, која што во голема мерка не се темели на меѓународни принципи и слично, туку се темели на реална политичка, економска и било каква друга моќ. Некој би кажал на интереси. Да, на интереси, да. Политика на значи интереси. Тука нема идеали, нема некакви историски, историско и природно право и така натаму, значи во современата политика барем уште најмногу на Балканот, нели? Доминира суровиот, свирепиот интерес, а ние тука во смисла на колективна сила како колективен субјект македонска држава сме веројатно некаде на последните скалила на тој развој и на таа реална мок која што би можела да се манифестира. И сега, како што беше со преспанскиот, слично и со францускиот предлог. Значи, тоа е тоа. Сите меѓународни представници, почнувајќи од, нели, Борелите, од ДЕУ, представници, највисоките представници на ЕСАД и многу, практично сите, нели, меѓународната заедница, колку и тоа да звучи како, нели, еуфемизам, но тоа е тоа. Сите тие рекоа дека ова е take it or leave it. Земете или оставете. Значи, ова е предлогот. Подобар предлог од ова нема да има. Друг предлог нема да има, барем во наредните децении сега. Тоа е, нели. И договорот, мене лично, нели, особено не ми се допаѓа оној дел со историската комисија, иако, нели, нашата владата правеше
напори, мислам дека успа во голема мерка да го издвои тој заклучоците, односно делот од работата на историската комисија да има некакво влијание врз преговарачкиот процес. Мислам дека во тоа успеа и треба да се проложи, нели, со комуникација и позитивна интеракција помеѓу нашите, нели, државни представници со оние кои што имаат силно влијание, да не се лажеме, нели, реално и врз бугарските политички инстанции. Значи, францускиот предлог со исклучок на тој историски дел, мене лично, е апсолутно прифатлив, затоа што денес веќе немаме друг избор. Како држава, како народ, ние завршивме одамна, ми се чини, некаде со преспанскиот, но уште повеќе со пописот. Ние како држава, а особено е ако сакате, ако ми биде дозволено да кажам, како, нели, како македонски народ во рамки на Државата Република, сега веќе Северна Македонија, ние веќе завршивме и мораме да се соочиме со реалноста дека тие фантазии за некаков хрватски устав, за некаков устав без рамковен договор, тоа е будалаштина. Оно што го зборува од мицковистичко ДПМН, дека сакаат хрватски модел на устав, тоа е или политичка будалаштина, како што јас тоа го напиша практично, со цел повторно и повторно да излажат народ да гласа за нив, демек се тие патриоти, па сега ќе го враќале уставот пред рамковниот, што е апсолутно будалаштина, или пак може би сакаат намерно да испровоцираат меѓуетнички конфликти. Бидејќи, ако тие не знаат, а веројатно не знаат таму, Охридскиот рамковен договор е ставен во уставот на исто ниво со АСНОМ, например. Како можете вие сега да го менувате, односно да го анихилирате денес, во 2020, мислам денес, после се, после овие бројки од пописот, заради кои тие се виновни најмногу, буквално тие се виновни, односно, испаднавме само 53 македонци како македонски народ, нели? Затоа што од мицковистичко ДПМН направија тако хаос, особено кај селениците, кај тие во странство што се, кај во диаспората, ако сакате, што тие не се попиша и затоа сега од 66 ние сме 53%. И албанците, односно некои албански политички партии, тоа сосема децидно го кажуваат како аргумент во нивното политичко делување и во нивното, како да кажам, сега веќе реално фундирано барање за, како да се каже, мели, за некако поинаков структурен концепт на државата. Да, и сосема, сосема со право. Сега веќе пописот. Затоа што тие велат, не можете вие да имате хрватски устав, таков модел, затоа што вие сте само 53%. Заради, а 53% сме само најмногу заради тоа конфузно, а може би и намерно внесување на конфузија и постојано менување на ставови во врска со пописот од страна на мицковистичко ДПМН. Да, не ги заборавите и 150.000 луѓе во државата кои не се попишаат. Да, исто, па тоа е исто, да, така, да, резултат на нивното конфузно, да, конфузно делување, кое што јас се сомневам, сега не можеме да тврдиме, нема факти за тоа. Меѓутоа јас се сомневам дека може и било договорено со тогашниот нивен коалиционен партнер Зиедин Села и Алијансата за албанците, бидејќи тие тогаш беа во коалиција и заедно со БЛХ сами беа, нели. Значи, јас се сомневам, а тоа е моја предпоставка, логична, не можам да разберам зошто, веројатно само свесно, тие таму од мицковистичко ДПМН направија таква конфузија. Од први, нели, го критикуваа законот за попис, потоа почнаа да собираат по некои смешни штандови помала во неколку градови подписи за нов попис, односно за нов закон за попис, така ли беше? Да. Се сеќавате на штандовите, да, да, кога се подпишуваа? Собираа, да, да. Па собира, па ќе предлагале друг закон, ништо. И на крај, неколку дена пред да започне пописот, откако веќе ги уверија луѓето, особено во странство, каде што, нели, има голема Австралија, USA и Канада, има голема македонска заедница, да не се лажеме, тоа, нели, го знаат сите. Откако луѓето се уверија и кажуваат тие и некои други придружни, нели, некои мали партии и слично персони, откако се уверија, ги уверија луѓето дека пописот е наводно, нели, не е легален и така натаму, што е будалаштина, бидејќи тој врз основа на закон. Штом законот е донесен и објавен во Службен весник, тој има апсолутно легитимно и легално значење. Но, луѓето беа убедени дека нема да има попис, дека ќе се одложи повторно, дека нема да биде признаен, дека резултатите нема да бидат признаени. Сето тоа беше будалаштина и глупост. Јас и тогаш сега кажувам дека беше тоа огромна историска грешка. Веројатно намерно предизвикано од некој структури во ВМРО-ДПМН, може би за да се додворат на коалиционите партнери во тоа време, нели, Зиедин Села,
и овој како секаше било касами на тепа. Да, е сега да се вратиме на да, ако да може, вратиме, нали, да, на францускиот предлог. Може ли вака да ајде малку само уште ова да не кажете за однос на тој хрватски модел за кој сега е дебата. Вие цело време кажувате, но може ли да објасниме, бидејќи можеби дел од граѓаните и не им е баш јасно што значи хрватски модел, зошто е тој според вас непременлив во Македонија? Во најголемиот број од уставите, особено во Европа, еве да се задржиме на Европа, има дистинција во државотворноста во историската смисла, нели, на државотворниот народ, ако сакате, и оние кои што се именувани најчесто како национални малцинства, има понекаде во некои држави поинаква терминологија, како кај нас, делови од народи, кои што порано беше, може би, тоа и го кажува во тоа време некој, нали, беше синоним на некој начин за национални малцинства. Но, денес веќе таа разлика ми се чини анихилирана, затоа што ви реков анихилирана, затоа што ви реков бројките кои што излегува на пописот се многу, како да кажам, многу симптоматични, и тие се основата за креирање на политики и за, како да се каже, за реалните услови и модели на врз кои што може да се втемелуваат политиките на секој на било која одговорна политичка партија. Значи, тој устав таму, Хрватска се 95% се Хрвати. Останатите се, нели, има Бошњаци, има, не знам, Срби и така натаму, меѓутоа 95% и тоа е мнозинството на хрватски народ, поко што има, сите останати имаат основни, нели, меѓународни права, како што се основно образование на мајчин јазик, медиуми и така натаму. Тоа не е спорно. Меѓутоа, денес кај нас да го вратиш тој модел, односно да го примениш, тој модел може би делумно беше, или барем во некоја мерка, беше пред 2001 година, пред промените со Охридскиот рамковен договор и уште повеќе с промените што се случија во пакет со Преспанскиот договор пред некоја година. И тој модел денес е не само што не е применлив кај нас, заради бројките најмногу, туку заради фактот дека ние веќе имаме сосема поинаква политичка траекторија втемелена на, не знам, на досегашниот модел на развој на политичкиот дискус внатре во државата, но и на онаа категорија која што може би не е признаена во меѓународното право, како што е наречена стекнати права и така натаму. Значи, кратко и јасно кажано, ниту албанците, ниту другите делови од народи, во уставот се така нели наведени, никош нема да се откажат од стекнатите колективни уставни права. Значи, целта на Охридскиот рамковен договор, меѓу другото, главно, нели, беше да се презентираат, односно да се стават, да се крене уставно-правниот статус на албанците и на другите на исто ниво со македонците, односно со македонскиот народ. И тоа е направено. И сега, на кој начин би можел да се смени уставот, кога уставот се носи со 80 гласови, плюс Бадинтер, кој, каде вие ќе најдете 10 албанци, кои што ќе гласат за укинување на рамковен договор, односно воведување на хрватски модел на устав. Такво нешто е, ви реков, или детска игра, што не е исклучено, бидејќи мислам дека во Мицковистичко ДПМН нема некој сериозен интелектуален бекграунд или некој сериозен интелектуален структура, некоја група која што би ги размислила собствените политички изјави, кои што за жал имаат се уште големо влијание врз јавноста, врз модела, уште повеќе што имаат силна медиумска машинерија, која што е според мене на ниво на гебелсовска или ждановистичка машинерија. Но, видете, не знам колко е реално да се очекува дека во ВМРДПМ не се свесни за ова што го зборувате, дека не знаат. И не знаат што би значило примене на хрватскиот модел, ова што го зборувате за укинување на веќе стекнати колективни права, дека е во пракса невозможно. И апсолутно, веројатно го знаат тоа. Зошто тогаш го предлагаат? Па јас мислам дека се уште сакаат да лажат народ дека се патриоти. Мислам дека цело време, всушност, нивната главна, може би доминантна, а веројатно и исклучива цел, е како да дојат до фотели и до власт. Ништо повеќе. Значи, во таа нивна заслепеност за моќ и за фотели, прават секакви будалаштини политички, нели, во таа смисла, како што беше, реков, со пописот, како што беше онаа лицемерна игра со Преспанскиот договор, кога хан, како да кажам, го издаде, односно го кажа всушност што е подлата политичка игра на Мицковистичко ДПМ, некоја кажа дека, нели, онака гушна со Мицковски, кажа Мицковски, господинот Мицковски, ми вети дека нема да го попречува носењето на Преспанскиот договор. Така ли беше, се сеќавате на таа фотографија?
Значи, од една страна, тие се прават патриоти, тие ќе го бранат името, знамето, јазикот, што и веќе не, а всушност тие шуруваат со ЕУ. Шуруваат дури и, како да кажам, и политички повалкано е тоа. Барем, се да се ма се искрени, и си имаат јасна цел, јасна програма, и тие си делуваат согласно своите принципи и програма. ВМРО-ДПМ, мицковистичко ВМРО-ДПМ, значи јас така ги нарекувам, бидејќи правам строга, јасна дистинција помеѓу ВМРО-ДПМ и мицковистичко ДПМ, односно раководството на мицковистичко ДПМ, кое што сум сигурен дека не ги одразува, не ги рефлектира највисоките идеали, парадигми, мислења на членството кое што има, нели, кое што или симпатизирите на таа партија, односно на таа политичка опција, која што е тотално не само деструирана, деконструирана, туку мислам дека е целосно стана своја спротивност од оние автентични парадигми и идеали на историското ВМРО. Значи, тие го лажат според мене, тие политички, не, сега зборуваме за тоа, не зборуваме за други аспекти од животот и така, тие политички го лажат народот. Глумат дека се патриоти, само за да народот гласа за нив и да дојат на власа и да, не, не, фотелија да заземат. Ништо друго. Тоа е апсолутно моје мислење втемелено на редица факти и аргументи за кои што добро, кошто, вие, вие го спомнавте дел, и преспанскиот договор, ставот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на преспанскиот беше дека тие кои ќе дојат на власт ќе го ревидираат, ќе се обидат да го сменат, се мислам разбира. Дека тоа веќе не го кажуваат. Сега не го зборуваат веќе тоа. Во контекст на францускиот предлог. Добро. Тие сега имаат сличен настав. Вела дека тие ќе го репреговараат дека ќе добијат подобри позиции. Тоа е невозможно. Сега, значи секој нормален, така да кажам, човек знае дека се тоа дека е тоа уште една политичка будалаштина која што наменета да само за, нели, за оние луѓе кои што се помалку информирани, такви за жал има, нели, сепак се уште многу во државата. И е наменета, нели, за гласачки потреби, за повторно тие да се, нели, направат патриоти. Значи, невозможно е. Сите ние знаеме дека овој предлог, како што сите релевантни меѓународни инстанции кажа, овој предлог е последниот, како да се каже, е предлогот кој што не е можно да се промени и дека не може да се репреговарат. Сите го кажа тоа. Значи, таа приказна дека кога тие ќе дошле на власт или со други зборови, нели, кажуваат на народот, на тие помалку информираните, дајте ни, гласете за нас, ние да дојме на власт, па ќе го смениме, нели, односно ќе го репреговараме целиот француски предлог. Тоа е невозможно, тоа е глупост, тоа е наменета само за, реков, само за нивни гласачки потреби во смисла на представување на патриоти. Но прават голема штета со тоа. Значи, не само на државничките позиции, не само на државните позиции, туку, како да кажам, и во оној јавно политички дискурс, особено преку нивната мокна ждановистичка гебелсовска агитпропаганда, која што е доминантна и ме чуди зошто е тоа така, односно зошто дури и државата, државните институции дозволуваат да има таква медиумска доминација од така наречената бела плата, односно белата куќа на злото, нели, некои така ја нарекуваат, односно она седиштето на мицковистичкото да помене. Бидејќи со тоа што се внесува конфузија дури и кај помалку информираните гласачи, луѓе, нели, во Македонија, дека можеби може да има подобар предлог, е може да предизвика тензии во и да создаде други проблеми во смисла, не знам, на развој на нивните, на нивната политичка самосвест. Значи, не е опасно, е, како да ви кажам, тоа е дури во на политичка смисла, но веројатно е смислено, веројатно е смислено со тоа што, нели, тие сакаат да го одржат тој имидж на патриотска партија, а всушност не само што не се патриотска партија, туку се антипатриотска партија, ви реков од кои причини. Заклучните, како да кажам, не децениски, туку вековни прашања и проблеми, тие направија штета и затоа дојдовме и затоа сме во ова, како да кажам, многу очена реал геополитичка состојба, односно ситуација. И во таа смисла треба особено одговорните медиуми и државата, нели, да ја каже вистината, односно да ги демаскира сите лаги на мицковистичко ДПМНЕ и да каже, како што јасно, нели, тоа тврдам, убеден сум во тоа, дека тоа е само уште една нивна лага за, како да кажам, помалку информираните гласачи да гласат за нив. Но само што ова сакав да го кажам,
Значи, на Балканот политичките процеси се иререзибилни. Никогаш повеќе македонците треба да го сватат тоа. Треба да живееме во реалноста, треба да... Лошо е да живееш во соништа. Соништата може би треба да се сонуваат, меѓутоа, тој сон може да биде многу опасен во иднина, како што покажа ова опасно и глупаво нели форсирање на идејата за хрватски модел во врска со на уставот кој што го предлагаа тамо некој од мисковицичкот ДПМН. Значи треба луѓето да сватат. Вот издан, што би рекле американците. Значи не може да се врати ниту Рамковен, ниту Преспански, а веројатно ако се донесе нели во оваа форма, веројатно и Бугарски. Уставот е таков, луѓе. Значи 80% Баринтер е секогаш присутен во овој тип на крупни државни одлуки и решенија. Како вие ќе најдете политичка партија повеќе од 50% застапена нели во бројките од Баринтер да гласа за укинување, не знам, на високо образование на албанци или за укинување на или не знам за дестабилизирање на ЕУ интегративниот пат на Македонија. Тоа е невозможно, тоа е глупост и може да биде многу опасно. Затоа ви велам, јас мислам дека дури во некоја по така да кажам, подлабока перспектива, одговорните државни субјекти, односно институциите на системот, треба да размислат дали може би ова делување на мицковистичко ДПМН е мотивирано не само од очајна и гола желба за власт, и за моки, и за фотели, и за тендери и така натаму, туку може би е мотивирано и од некои пошироки геополитички случувања, односно, нели, процеси кои што моментално владеат во светот и во југоисточна Европа, а особено и дури и на Балканот како посебна ентитет, како посебен нели политички онтолошки ентитет, така да кажам. Предпоставувам дека не го кажувате, но мислите на тоа фамозно руско влијание на големите на други големи сили. Вие интересно и во овој случај нели со во суштина бесмисленото прашање за некакво руско влијание, односно некаква заинтересираност на државата кон поинакви модели на здружување, нели, во светски рамки, така да кажам, тоа е исто така, како да кажам, веќе не депласирано, тука смешно е. Смешно. Ние сме НАТО. Значи, ние сме во НАТО. Како сега ние ќе имаме контакти политички, нели, посилни, кои што излегуваат од оние, надвор од оние дипломатски обичајни релации, со Русија или со било која друга структура, Евразијска унија или не знам БРИКС или така натаму. Значи не е можно тоа, како да ја кажам, тоа е само залажување, но и овде се реално гледано, знаете, овде во Македонија мислам дека никогаш немало руско влијание, можеби само оние пумпине се тука има мало економско некој интерес, ништо повеќе. Јас така мислам уште повеќе што порано нели бев и нели член на една невладина организација која што нели сум бил во Москва и така натаму, значи знам дека тие освен култура овде и ова бензински станици немаат ништо друго, немаат ни невладини организации, ни културни некои центри и така натаму. Тоа не е спорно, фактот е тој, значи нема во таа смисла. Значи реално руско влијание и така натаму. Меѓутоа има можеби некој заднински интереси во смисла на дестабилизирање на некои политички процеси кои што чие што дестабилизирање би значило дестабилизирање на самата држава Македонија. Значи, како може вие сега, штом сте НАТО, цврсто сите релевантни, сериозни политички партии си за ЕУ, бидеќи нема алтернатива. Нема. Денес, после војната со Украина, денес па тотално веќе нема алтернатива. Но, интересно е што дури и на ова прашање, мицковистичко ДПМН се обидува да игра на оние сентиментални чувства за, не знам, православна држава, братски народ и така натаму, значи тоа го прават како да кажам, нивни представници, платеници, има таму тие, знаете што е проблем? Проблемот е што политичките партии особено, сега зборувам за мицковистичко ДПМН, што ние ги плаќаме. Значи, ние за жал, ние јас и вие од данокот од нашите плати го плаќаме тоа антидржавно би рекол и антивмро делување на мицковистичко ДПМН. За жал. Значи, проблем е што тие добиваат од државата околу 1 милион евра, дури и повеќе годишно. Буџет си имаат. И сега, знаете, политичките партии, особено со, ако сакате да ги инструментализирате, да ги подредите на собствените лични интереси и нив да ги субституирате, нели, односно да лажете дека се тоа политички интереси на партијата, а не е така во овие од 2017 до денес, упорно тврдам со сите свои информации
и аргументи, анализи дека постои огромна разлика помеѓу ВМРО ДПМНЕ до 2016-17 и после доаѓањето на Мицковски и неговата дружина таму во тие партиски фотели. Значи, тие кој го има печатот, кој ги има парите, тој има касата, не мислам кој го има печатот, тој има партиската каса. И сега тој тие таму од Мицковско-Вицичко ДПМНЕ, тие 100, 200, 300 луѓе максимум, се тие си делат милион евра, како да ви кажам, и го себе, и не ви интересира тоа, не ги интересира ни добро, или барем не примерно доброто, или овие главински стратешки анализи, кои што на крајот треба да резултираат во реалноста со добри, подобри позиции да, во рамки на Балканот на државата. Добро, ајде... Да. Сакам само да кажам, значи, они, тие тамо, најчесто преку некои нивни, нели, веројатно платеници, така или некои помали коалициони партнери, значи, играат на, така да кажам, нели, по-просто, со прост јазик, значи, играат на таа карта да ги деме кеве нешто во ДПМНЕ има русофилско, односно, знаете, ние не сме толку за ЕУ, за НАТО и така натаму. Од друга страна, секој ден висат по амбасадите на ЕУ, на НАТО и така натаму. Значи, повторно лицемерна двојна игра, мене тоа многу ми пречи и воопшто во животот, а уште повеќе во политиката. Не? Значи, не треба да бидете јанус, не треба да бидете лицемерен, не треба да кажувате на едни луѓе едно, на други луѓе друго. Тие идат кај албанците, се гушкаат со Али Ахмети, значи, ја знаете таа слика, фамозна слика, кога Мицковски се гушка многу средечно и насмеано, онака, баш весело со Али Ахмети, додека во позадина Тимчо Муцунски и оно и Николовски, онака, исто така блажено се смеат, а од друга страна, да кажувате, дуи се криминалци, како преваранти, таму, како ги нарекуваат, а се гушка, значи сликата не знам дали имате видено, да не барам, само веројатно јавноста ја знае. Значи и средбите со Али Ахмети и со другите се редовни, знаете, има такви средби. Како можете вие да ги нарекувате политички измамници, преваранти, криминалци, лопови, знаете? А од друга страна се гушкате со нив. Како можете вие да бидете демек сте вие, знаете, братска Русија, ово, она, од друга страна да висите по ЕУ институции, да кажувате како што тие секој ден кажуваат нивните нели челни луѓе, ние сме ЕУ и НАТО, ние сме ЕУ и НАТО. Кажете вие, како може Тимчо Муцунски да биде со сиот про ЕУ и про НАТО, како да кажам, бекграунд, реален, тој да бара кьосето да биде поставен споменикот на кьосето во неговата општина. Мислам, тоа е, како да кажам, тоа е толку лицемерно, толку расипано, подло, валкано, што јас мислам, секој искрен патриот, секој искрен нормален човек треба да го осуди и се надевам, ги испрати во ѓубриштето на политичката историја во гласачка смисла. Добро, ајде малку да не биде сега дека емисијава е направена да го анализираме ВМРО ДПМНЕ, ние се обидуваме генерално да ги анализираме процесите. Без разлика, гледаме дека сите големи проекти кои власта ги се обидуваше да ги направи и ги правеше, значи почнувајќи од преспанскиот договор, влегувањето во НАТО, почнувањето на преговорите со Европската Унија, од некои, еве сега, последно во ова со коридорите 8 и 10. Во меѓувреме, да речеме, за пандемијата, оние фамозни пакети за помош кои стварно реално се дава и на фирмите, и на луѓе, така, и така натаму. Да, во економски смисла, една тешка економска криза добра, и така натаму. Но, сите тие моменти кои требаше да донесат некој политички профит на СДСМ и на власта, одеа во конто, на конто на ВМРО ДПМНЕ. Некако се превртуваат, се извртуваат и одат натаму. Некако јавноста не ги абсорбира така, да, туку сепак одат на контур на опозицијата. Право, но веќе е... тоа се должи на силната пропагандна машинија на мисковистичко. Но дали има и власта реален проблем со контрола на хиерархијата, на структурата, со една дисциплина во самата владеачка коалиција, која за разлика од порано, за разлика, еве да речеме во споредба со предходната влада на ВМРО ДПМНЕ, се чини дека нема јасна хиерархија, вертикална контрола, туку онака народски, кој што вели народот, секој прави што сака. Па, сега да бидам искрен, не ни може поинако. Не ни може поинако во оваа држава. Значи, уставот е таков, политичкиот систем е таков, реалноста е таква што ми се чини дека никој никогаш повеќе нема да може да состави влада која што би била интегрирана околу сите, околу буквално сите владени програмски цели. Значи, да не се лажеме, никој веќе не може да ги дисциплинира министрите од ДУИ. Проблем е тоа што
и сега луѓето тоа го гледат и не е во ред, нели? Проблемот е што тие имаат понекогаш истакнуваат свои интереси кои што не се поклопуваат со општите интереси. И сега имате, но имало такви случаи порано, нели? Значи имате случаи кои што се неприфатливи во на политичка смисла затоа што не се конзистентни со декларираните владини програми и политики. Но во секој случај, мислам дека главниот проблем точно на владата е што не ги користи доволно своите ингеренции во рамки нели на политичкиот систем. Например, нејасно е како се уште дозволуваат МРТВ, македонската државна телевизија, да биде со кадри колку што разбирам од времето на односно од Мисковиски од ДБН, или така нешто. Значи, не успеа да ги ефективно да ги превземат согласно нели ингеренциите, уставот, согласно демократската гласачка изборна воља нели на народот, не успеа да ги стават во функција сите политички институции, сите ингеренции кои што на јавноста ќе им ги презентираат вистинските, односно фактите или вистината, нели, наедноставно кажано, и треба да поработат на тоа, на нивниот, едноставно на можноста, посакуваната можност на народот да види интегрирана, силна, конзистентна влада, нели, која што не би доживувала никакви ексцеси од типот на не знам, несогласување со декларирани владини политики од страна на некои министри, иако реков ми се чини дека тоа повеќе во Македонија нема никогаш да биде можно, затоа што реалноста е таква. Значи, знаете, министрите како велат, ние одговараме на лидерот на ДУИ, ние одговараме на тоа беше и порано, тоа го вела и за времето на претходната влада. Да, па тоа го реков, значи тоа го имаше и порано, не е тоа, и секоја една влада мислам дека ќе се соочи со тој факт. Но, ви реков, во овој дел, медиумскиот дел, односно, делот на објективно и точно вистинито информирање, владата мора подитно да преземе редица мерки, затоа што очиглено е дека голем делот од медиумскиот дискус е просто окупиран од некои ликови и некои, не знам, центри на МОК, кои што се силно врзани со ВМРО ДПМН, односно Мицковицкиско ДПМН. Например, мене нејасно ми е како може човек кој што бил, се извинувам, накратко само, нели, човек кој што бил шеф на штаб на председателски кандидат да биде новинар и уредник на не знам на телевизија, мислам тоа јасно е дека има тука влијание, нели, на Гордана Селяновска, шеф на штабот, беше еден лик таму од ТВ Алфа, и сега тој ќе се представува за објективен новинар, баш што и има слики како седи во кафана. Не сакаме да небитно, да, не сакаме да спомнуваме колеги и други медиуми. Не, па не ни спомнав име, но кажам само пример дека проблемот е што јавноста многу се лаже од страна на мокни медиумски структури поврзани со ВМРО-ДПМНЕ, и државата мора веднаш да го реши тој проблем, затоа што луѓето сепак, иако сме 21 век, лесно се манипулираат во смисла нели на сервирање на лажни информации, полуинформации, така да тоа е голем проблем и мислам дека владата мора итно да добро реагира. Но господин Науновски, владата сепак има и реални проблеми, значи имаше во овие веќе 5-6-7 години како екзистира прво премиер Заев, сега Ковачевски, без разлика, има и низа коруптивни афери, значи да ги спомнеме Драги Рашковски, Мухамед Закири, Лидија Димова и низа други, кои за волја на вестината се во најголем случај процесуирани, но сепак постојат. Еве, во последно време е актуелно и обвинувањата за коридорите 8 и 10, за Бехтел и Јенка, за надзорот. Значи, власта продуцира, навистина, многу контроверзи цело време. И тоа е факт. Видете, сега, јас верувам во институциите на системот и во правната држава. Значи, ако има некаде некој проблем, си има институции, има полиција, има, не знам, судови, има обвинителство. Јас верувам во институциите на системот и сакам уште повеќе да верувам. И едно од моите желби, нели, и мојот скромен придонес, е тие институции на системот да бидат поефективни, поефикасни, државата да ни биде побогата во економска, нели, смисла, да биде баш да има владеење на правото и така натаму. Тоа мора да биде целта на сите влади, односно на секој, не знам, нормален човек во оваа држава, значи да ја направи државата подобро место за живеење, бидејќи ова небо, нели, оваа земја која што ја газиме е наше парче земја на, како да кажам, во универзумот. Така да секогаш
такви појави, феномени, не, корутивни и слично, имало и ќе има, но затоа се тука институциите на системот, јас во нив верувам. И во она, особено во она економска смисла, апсолутно оваа влада е многу добра. Како да кажам, неспоредливо подобра од оние детски смешни, како да кажам, на ниво на прва година факултет, изјави на така наречените мисковистички економски експерти. Значи, оваа влада, според мене, е најдобра во делот со управувањето со светската со економската криза како последица од ковидот и од војната со Русија. Значи, толку голем број на субвенции на различни интересни групи, односно групи од интерес, на различни структури, на различни категории граѓани, ми се чини дека не само што не е видено на досега во Македонија, туку ми се чини и на Балканот е меѓу највисоките. Тоа да, покажува дека... Да, тоа го покажува и статистиките, да, дека Македонија значи, дала најмногу субвенции. Значи, СДСМ апсолутно во таа економска смисла добро работи, има простор уште за подобрување, ми се чини, но овие субвенции, кои што на еден и на друг начин ги, така да се каже, нели ги дадоа на граѓаните, на секој граѓанин во оваа држава, се апсолутно за пофалба и многу подобро од колку што ние... Оние, како да кажам, небулози, малку така припрости идеи за тоа дека нели лебот не треба да треба да биде оставен на слободен пазар, дека не знам, државата не треба да се меша во приватното производство, односно нели во пазарот, што е застарена теза уште од Кензи и така. Значи, како да кажам, мицињата се извинувам, мисковистичко ДПМН, јас ги нарекувам мициња, сега тоа е моја така шега, бидејќи тие во голема мерка служат само и за шега кај нормални, кај паметните луѓе. Значи, тие се заштитници на крупниот капитал, не мислат за доброто на граѓаните, беа против субвенциите за лебот, нели, ако се сеќавате, даваа поддршка на тие на тоа здружение на пекари таму што веќе. Беше тие кажуваат дека не треба да има субвенции за електрична енергија. Кажуваат еве сега дека не знам замрзнувањето на цените било антиекономска мерка, тоа е изјава на нивниот така наречен лидер, нели? Што е како да кажам контрадикција на дектоа. Така да народот треба да се опамети. Според мене секој човек треба да биде многу внимателен кога донесува гласачки изборна одлука. Тоа ќе биде следната година, нели, ќе има избори? Да, да. Ќе има избори, мислам дека луѓето треба да ги прашање... стават на кантар, се извинам само минута, ако може, треба да ги стават на вага сите реални лоши политички одлуки, делувања, идеи на мицковистичко ДПМН и реално, особено економско, во економска смисла, доброто делување на оваа влада, односно, еве, ако сакате на СДСМ. Значи, не смее да се потпадне под влијание на соништата, кој што не сте ибично за некаква национална држава, бришење на рамкове, на глупости се, тоа е невозможно веќе, тоа може само, не да боже, повторна војна да донесе, ништо друго. Треба луѓето да бидат многу внимателни, да не дозволат да бидат излажени и да мислат, ако сакате, на собствените гласачки интереси, односно на собствените субјективни интереси. Како луѓе, ние имаме интереси да добиваме субвенции за електрична енергија. Јасно и гласно кажа, овие со хидроцентралите од Мицковичкиот ДПМН, не научили ни таа лекција, не ја знаат, тие јасно кажа дека субвенциите ќе ги укинат. Или голем дел од субвенциите рекува дека се непотребни, дека тие би ги укинале. Е па тогаш, значи, вие кога гласате во голема мерка за еднината на оваа држава, стабилноста, многу опасно е Мицковичкиот ДПМН, може да предизвика скрајаде и со овие предлози за хрватски устав со блокирањето нели на францускиот предлог, иако реков тој во тој дел за работата на историската комисија и за мене лично е неприфатлив, но се едно, тоа е тоа. Значи, луѓето треба да внимаваат и да сватат конечно дека не е детска игра политиката, односно гласањето. Дека секој човек е одговорен за сегашноста и иднината на оваа држава, а гласањето за таа структура, таа група таму во Мицковистичкото ДПМН, ќе биде, верувајте ми, погубно, не само во економска, туку дури и национална, како да кажам, може би, за жал, дури и државна добро, смисла. И се надевам дека луѓето конечно ќе сватат и ќе го испратат, нели, ќе го сватат доброто за нив, општото добро за народот, за државата, и ќе го испратат Мицковистичкото ДПМН во ѓубрището на историјата, на политичката историја. Но анкетите не покажуваат така. Јас не верувам во анкетите, значи јас анкетите... лично ги знам, не верувам, јас лично ги знам и Влајко, и мислам се знаеме, не?
Значи, не верувам во анкетите. Мислам дека најголемиот дел од нив се непрофесионално направени, врз наменски направени, веројатно нели со некои технологии на, на манипулација и така натаму, не верувам јас во анкетите. До, но, но константно сите анкети покажуваат во основно во МРДПП. Па да, иако не верувам, барем не верувам во тие големи некои бројки, мислам тоа е глупост, тоа сигурно не е така, меѓутоа единствено ви реков на што се должи можеби нели некое некоја предност на, на анкетите, иако реков јас во принцип не верувам и во нивната методологија која што е сепак мора да биде научно втемелена, на статистички анализи, го знаеме тоа. Мислам дека се должи на тоа што реков владата и особено СДСМ немаат свој медиуми. Мицковистичко ДПМН има, така да се каже, медиуми колку сакате. Речи си сите поголеми, помокни медиуми и се нивни. Тука е проблемот на СДСМ, односно на државата, на владата, на кој што мора да поработи сериозно, бидејќи вакво препуштање нели, на, на медиумскиот дискурс на, на, на таа група таму во Мицковистичко ДПМН е, е против државните интереси. И против демократијата. Не е демократија вие да гледате на таа, не на, да не го споменувам името на таа телевизија, не, не гледам само така. Значи, не е демократија вие 24-7 да имате антивладина, антидржавна, односно мицковистичка кампања. Не, то како не е демократија, тоа е злоупотреба на демократијата. Добро... И тука државата треба да делува согласно уставот, законите и согласно државните интереси. Да не дозволи таму 24 часа да има само, не знам, само да се зборува против, против да се измислуваат афери. Валхана некоја пропаганда има, тие се тука искусни многу, има таму искусни луѓе. Добро, имаме уште два моменти пред крајот на емисијата што сакам да ги да ве прашам. Едниот е превирањето во ДУИ. Имено се поизвестно е дека е можно СДСМ и ДУИ да настапат со заеднички листи на на претходните избори и иако има една анкета, вие велите не ги сакате анкетите, не верувате, која покажува дека ВМРО-ДПМНЕ и така би победило. Не, не. Но не добро, без разлика еве сега нема за тоа да да зборуваме, но се чини дека ДУИ, особено со оваа фракција која се е во ДУИ, има сериозни проблеми. Партијата според сите анализи е поделена, ако не на половина. Сериозно е поделена и тоа значи во голема мерка може да го оштети и настапот на, на следните избори. Сеќавам се го кажам моето мислење за ово интересно прашање. Значи тука доаѓа до израз валканата и лицемерна технологија на политичко делување на мицковистичко ДПМН. Јас сум сигурен дека таа така наречена огнена група е ако ништо друго, ако не во комуникација, ако не во договор, тогаш може би стимулирана и со некој конекција со мицковистичко ДПМН. Јас сум апсолутно убеден дека мицковистичко ДПМН секаде вмешува прсти во намерата да ги ослаби нормално СДСМ или владата и така натаму и со цел се реков да дојдат на власт заради фотели и функции. Но мислам дека нема суштинска разлика помеѓу фракцијата нели она на изет да изет меџети да. Да. Значи мислам дека во на програмска суштинска смисла нема некоја разлика со со ДУИ, нели? Не видов дека тие нудат нешто радикално различно или критикуваат нешто различно, нешто сериозно, таму битно. Таму се работи за внатрепартиска борба, да, реално. Таму се работи веројатно кој да, да, да дојде на министерска да, позиција да, или да, кој да биде директор и така натаму. Па не го ни крија тоа, а, тоа е борбата. Е, па тоа, ако е тоа, тогаш не е сериозно, не е битно. Значи, не ја допира државата, знаете. Мислам, тоа када... Мислам дека... Веројатно е само не стимулирано е тоа со цел но, да се ослаби ДУИ, мислам дека целта е да се ослаби ДУИ со цел во некои наредни избори нели ВМРО-ДПМН полесно да формира влада, односно да ја ослаби владата на СДСМ и на ДУИ. Доколку се решат Изет Меџети и неговата групација да формираат партија на крајот, сепак тоа ќе има влие врз па, веројатно ќе има, но јас не верувам, мислам дека ДУИ сега, иако во определена смисла тоа лично не ми се допаѓа, ми тоа ДУИ многу ефикасно ги реализира собствените партиски, да не кажам, национални цели во рамки на владата. И тука, мислам дека тие ќе останат неприкосновени уште во наредније, да не претрам 20-30 години. И сите обиди за нивна дестабилизација или нивно елиминирање од власта не може да биде успешно и нема да биде успешно. Ако се сеќавате дури во 2006 до 2008 беше единствениот период, нели кога ДУИ не беше во власта. Да. Се сеќавате на тоа. Меѓутоа и покрај тоа што ВМРО-ДПМН има 63 пратеници сами, повторно ги земаа ДУИ затоа што едноставно мора луѓето да сфатат дека ДУИ се репрезент, автентичен репрезент на
на сега веќе за жал заради мицињата 30% албанци во Република Македонија. Да, добро, за крај прашање за енигмата наречена левица. Значи партијата реално сега според ова што го гледаме ја напаѓаат и СДСМ и ВМРО ДПМН, но според ретинзите таа упорно расте. Не знам, мене ми е смешно да ви кажам и ми се чини дека сосема несериозно од моја страна би било да дебатирам, односно да анализирам таа така наречена партија. Нема таму. Мислам дека тие се настанати како плод, односно резултат или идеја на некој од ВМРО ДПМН порано. Мислам дека биле и веројатно и се уште се во некоја подзаскриена соработка со ВМРО ДПМН. Мислам дека таму нема ни сериозна ниту програма, ниту капацитет интелектуален. Мислам дека тоа е само еден левица се нели само еден една тажна рефлексија на депримираниот македонски гласачки национален ум, кога дое време луѓе да гласаат, не знам, за левица, штета за луѓето. Но рейтингот им расте во реалност? Па не знам, па расте затоа што, како да ги кажам, се е тоа, се се тоа флоскули, фатус вокус е, като на латински, значи, празни зборови се. Тоа, значи, ке национализирале банки, ке го затварале ДУИ, ке го, не знам, апселе, не знам, овој некој си таму од ДУИ, ке го враќале рамковниот, односно ке го поништува рамковниот, тоа се детски играчки. Мислам, како да ја кажам, опасни работи се тоа. Мислам, тоа не скрая да имат повеќе претеници. Мислам, како да ја кажам, дури имаше еден интересен предлог за кој што вреди повторно да размислат, имаше еден предлог на некој од гостушна тоа, мисли, на вашата телевизија еднаш, иако не ги третирам сериозно левица, затоа што мислам дека се, така да ви кажам, на некој ниско интелектуално ниво и се само празни зборови без некој подлабоко значење, уште повеќе без некаков онтолошки корелат, што е круцијално за реал политиката, односно за реалниот свет во кој што живееме. Ви реков, не живееме во некоја комунистичка, утопистичка земја, како да ја кажам, што може би е сонот на левица. Не? Значи, имаше еден предлог, го слушнав тоа, мислам, може би беше дури на вашата телевизија, од еден од политичките, од еден политичар од албанските политички партии, кој што рече левица во ваква форма отворена, така да кажам, антиалбанска, антиЕУ, антиНАТО, може да предизвика само проблеми. И дури неговиот предлог, точно се сеќавам, негови зборови беа тоа, тој даде предлог да ги избришат од судски регистар на партии. Мислам дека може би треба да размислат нали, уште една сериозна за тоа, затоа што, како ја кажам, да национализирате банки во 21 век, да поништувате Рамковен, да го апсите Али Ахмети, тоа може да доведе само до војни и до ништо друго. Јас не сум будала да гинам заради фантазмагориите на некои, така да кажам, незрели персони кои што се поврзани со таа така наречена партија. Да, добро. Мислам, не ми личи, како да ја кажам, сепак сум сериозен човек, да зборувам за левица, мислам, не ги третирам сериозно. И се надевам дека и луѓето ги препознаа дека се површни детски фантазери во политика, така некако. Добро. Господин Неуновски, ве немаше долго во медиумите, се надевам дека во следниот период ке се гледаме почесто. И јас се надевам, се разбира. Секогаш ми е задоволство да гостувам во вашата телевизија и да разговарам со вас, бидејќи сте апсолутно компетентен и имате големо искуство во политиката, односно во политичката анализа.